И ветувам просечна плата од 500 евра. Ветувам парите назад кон граѓаните. Ветувам 30.000 денари дополнителен приход на секое семејство од повраток на ДДВ. Ветувам големи социјални помошти од сегашните 3.000 денари на 12.000 денари. Ветувам бесплатно болничко лекување за сите. Ветувам европско образование за цела Македонија. Ветувам лекција која што ќе ја научат сите, а пред се овие режимски бандити. Ви ветувам живот подеднаков за сите во Македонија. Еве ја Македонија сплотена и здружена. Кубат коси, мака им е, ги боли, затоа што застанавме заедно. И Македонци, и Срби, и Роми, и Албанци, и Турци, и Власи, и Египќани, сите, здружено. И на крајот, да биде јасно на сите. Ниту ќе има кантонизации, ниту федерализации. Ќе има конфискации, па мајка Јана да е. На овие избори мора слободно, најслободно нашиот народ да гласа. Таму зад параванот сте сами. Не им верувајте, имало камери на ѕидови, камери во пенкалчиња. Има камери само во нивната глава изгубена, што се обидуваат да ја лажат цела оваа наша Македонија сиве овие години. Замислете го 12 декември. 12 декември ќе биде денот на слободата. Слободата доаѓа, ви го ветувам тоа и останувам на зборот, како што досега стоев на зборот од почеток до крај. Бара Груевски овде во Гази Баба, побара 63 пратеници. Почитувани граѓани, ние не бараме 63 пратеници. Ние бараме глас од секој слободоумен, родолюб граѓанин на оваа наша земја. Ние бараме поддршка да се избориме за преку 1.500.000 граѓани што ни останаа во Македонија и преку 600.000 граѓани што заминаа од Македонија. Бараме поддршка за живот на сите тие граѓани. Бараме поддршка за да падне режим, да се роди живот. Бараме поддршка за добра иднина за нашата Македонија.